Затоа во случајот со еден асхаб по име Маиз, кој е потврден случај, а го пренесува Бухари во Адаб ал-Муфред и Ибн Хиббан во негов Сахих, дека пегамбер саллаллаху алейхи ва селем го казна на еден човек кој направи блуд. Меѓутоа човекот направил блуд и дојде ка пегамбер алейхи селем. И му рече: Божи пегамбер, очисти ме. Му рече: Божи пегамбере, очисти ме. Што? Спроведи шеријатска казна врз мене. Пегамбер му рече: оди си. Меѓутоа човекот настојуваше да му се изврши казна на дуња, бидејќи казната на ахирет е поголема. Подобро да му се примени казна на дуња отколку казна на ахирет. И пегамбер алейхи селату васелам нареди, бидејќи беше женет, да се каменува до смрт. И Маиз беше каменуван до смрт. Поминаа двајца кои беа присутни и рекоа: унзур иля хада, дека погледни во овој човек. А тој Маиз беше тука пружен, усмртен. Погледни во овој човек. Се тераху Аллах го покрил. Тој пак дојде и бараше од пегамбера казна. Фаружиме, речмел калб, и беше каменуван како што се каменува куќа. Значи овие двајца рекоа за овој човек: погледни го како е каменуван, како каменување на куќа. Пегамбер алейхи селату васелам ги слушна. И отечи покрај една депонија, покрај едно место кај што луѓето ги фрлаат нивните непотребни валкани нешта. Фамарра биџифати лхимар, и помина покрај псовисано фрлено магаре. Псовисано фрлено магаре кој смрди. И пегамбер алейхи селату васелам ги повика тие двајца. Кои двајца? Тие двајца што претходно рекоа за муслиман куќе. Ручи ме речмел кајб, се каменуваше како што се каменува куќе. И пегамбер алейхи селату васелам им рече: анзила факула мина, слезете и јадете од лешот на ова псовисано смртливо магаре. Слезете и јадете од ова смртливо псовисано магаре. Факала, па рекоа: Божи пегамбере, зарем ова се јаде? Факал, и тогаш пегамбер саллаллаху алейхи ва селлем рече: кула мин чифити хада лхимар, јадете од телото, од лешот на ова магаре. Феманилтума мин арди ахикум, бидејќи она што претходно го рековте за вашиот брат, дека е каменуван како што се каменува куќе, ешед мин екли хадиhi алџифа. Зборот за муслиманот кој дојде и побара да го очисти пегамбер алейхи селам со казна, дека тој е речмел калб, дека е каменуван како што се каменува куќе, тој збор е шед, е потежок и поголем кај Аллах джелле джелалуху, и е поголем грев мин екли, од јадењето на ова совисано магаре. Овој хадис, како што спомнав, го пренесува Ахмед и Ибн Хиббан во негов Сахих.
Значи, пегаме салаллаху алейхи ва селем со овој хадис покажува и потврдува дека човек да изеде со висано магарешко месо е помал грев и е помалку одвратно отколку што го нарече на тој муслиман, на Маиз, рахималлах, на Маиз, дека каменување како каменување на куќа.